житото внатре го турат и сега ова гледаш марифето. Како што се врти каменот го треси, го мрда ова. И понека си паѓа зрнце по зрнце овде кај внатре. Ето колку се шо зрната е вака, се ронат паѓаат внатре. И полека наваму одат и овој каменот ги мели. Трија, трија и ваму паѓа, еве брашно и пипер црвен има овде мели. Двата камења се мели житото, да, се треба. Да, да. Кој друг камен? А, ми ја. Долу, доз дола. Значи долу има камен. Гледаш пиперки, има и црвен пипер излегува. Пиперки и пипер црвена, мелеле пипер тука. А значи тука, тука оди, а каменот се врти, а таму искача. Ами како што се врти каменот и се ако ќе следат ги од тука, по само турка таму. Тука и овој трија каменот се трија. Од озгора овој врти камен. 25. И а трија житото. Але вода така. Долу вода? Да, да. Е, се, овде ја вижда исто како ова јудроцентрали. Овај камен е... Воденица. Србски начин. Забратам. Не може. Држи малку. Ама водата е таа што го врти. Ами не може. Малку е вак. Е, значи, водата долу и го врти. Писни на гора. Само обрато го врта мов. Е, веќеш, подрипнува. Да, да. Гледи свечите. Може, че сам е ли шапима? Не, не, падна. Да. Ти знаеш како се мрди, така си паѓа брашно. Имаш 8 за близ од 2 мајни. Исто, царев, кога ставиш царевно брашно, качу за качамак за вакво. Царевно брашно. Нега да се покрива камено, само не знаеме како... Ами и тоа може се штелова за зрна, големи ситни. Дали за брашно, не е тоа нешто таму Габриел што чепкаше. Може да и тоа, не знам, овде ке има нешто, ама со чиви. Да, да, може да. Да употребат тази камен. Ама ше толку не функционира. Не функционира. Функционира ова сега е мелено. Ова е, пиперките се... Не функционира сега е мелено ова да... Ай, не знам. Да? Ова работа, ова прашу, ова сега оди ова. Мислам дека мината да година и да ботеш му. Така? Го начекам. Стара воденица. Ева се заменува долу турбина и се прехидро централа. Че биде по-корисно. Да, ама, се да пробаш ти. Охо, ей, ми изгоре. Дай малце земи со салата. Стај ме луда. Луда ти правише, макарони стаја. Сирки малко да бидам? Сирките кај си? Не, луда, права. Завага. Па тие тогаш беа правени. И се треба водата да не влечем. Се водата. Онде, јас да. Пардон. Шо ти е, море? Луто. Ето, старата воденица. Данил, айде апаратот да го скажеш. Воденица на реката. Исправено. И како со механизам,